Прекрасен ден! Дали знаеш дека 7 април е светски ден на здравјето? И по тој повод, ова утро ќе го поминам заедно со тебе и Нептун. Имаме неколку совети како да го подобриш својот здрав животен стил. Одиме! Чипка и ги забита по 2 минути, не само наутро и навечер, поможнат после секој обрт. Затоа што здравите зави се тесно поврзани со здрав организм. А мене во таа мисија ми помага четката на Oral-B. Таа нежно се грижи за здравјето на моите заби и нејца. Започне годинот со полна чаша витамин. Спанај. Портокал. И банан. Тоа е мојот избор за здрава утринска ужина. И секако со помош на мојот блендер Nutri Booster од Russell Hobbs, кој ги задржува сите нутритивни вредности при блендирање. Додај малку акција во твоето секојдневие. Джогинг на кеј е секогаш одлична идеја. Додека мојот часовник TicWatch S2 прати секој мој чекор за потоа да ми даде детална анализа за активностите. Дали успеавме да те мотивирам? Одлично. Ова видео нека биде подсетник за подобрување на здрав животен стил. Труди се да практикуваш здрави навики, едноставно живеј подобро секој ден. А јас Нептун, те поздравуваме.